Затоа петата колона, значи, домашни предавници или платеници во содејство со странски агентури кои што се инфилтрирани во целата држава, во содејство со одредени медиуми кои што се спонзорирани од разни пари, од сиви, од црни фондови на странски тајни служби, кои што одат преку контроверзни странски бизнисмени или домашни. Трамп ги откри и агенциите и парите. И невладини, и луѓе по амбасади странски кои што има тоа цел да најдат луѓе да ги врбуваат, да ги поткупат, да ги направат со ова, со она, како што се прави сега. И сета таа мрежа ја создава таа пета колона. Додека СДС самите се претворија во пета колона и шуруваа со петата колона, и беа врбувани од петата колона или содејствуваа со петата колона, а беа врбувани од негде од надворешни центри, оваа власт, значи, оваа власт, ја верувам сега у луѓето кои што се главни во одредени безбедносни служби кај нас, кои што знам дека се патриоти, само ни треба, им треба, значи, организирано да ги искористат сите ресурси што ги имаат. И оние институционалните, но и секој граѓанин буквално што е патриот, што се грижи за безбедноста на оваа држава, за децата каде ќе му растат, да ги искористи буквално сите во таа борба со петата колона. Не можеме да имаме медиуми платени од надвор со пари од црни фондови кои што го трујат медиумскиот или интернет просторот во Македонија.